Баш радува тој податок и факт дека се повеќе луѓе вежбат, но како е кај помалите деца? Имаме последно некои истражување дека гојазноста, особено кај помалите деца, кои што многу поминуваат време пред компјутера, е многу застапена. Јасно, тоа е така, бидејќи имаме недостиг на физичка активност, ние порано игравме криенка, фудбал и бевме активни по 6 до 7 часа во денот како деца. Во денешно време децата, вклучувајќи и малата ќерка, значи голем дел поминуваат пред јутуб, пред таблет, пред мобилен и слично, и тоа е голема штета, но родителите треба да се свесни дека тие се тие кои треба да ги поттикнат своите деца да имаат физичка активност, и тоа се тие кои треба да ги научат како правилно да јадат. Значи, многу е лесно на дете да му дадете милка, чоколадо и да јаде, а многу е поздраво да дадете некој здрав оброк, например, сладок компир, да го испасирате со месо и да го дадете како оброк. Ние како нација се знаеме се храниме здраво или сепак? Не, ние на Балканот имаме една од најлошите исхрани кои што некој човек може да ги има, значи вклучувајќи ние сме лебари. Јас така тоа го викам, значи ние не можеме да замислиме трапеза без половина леб. А тоа е сосема погрешно, значи најдобра исхрана би била медитеранската исхрана за еден човек. Значи зеленчуци, овошје, протеинска храна од животинско потекло, но чисто животинско потекло, значи без мрсно месо, здрави масти од авокадо, маслиново масло, маслинки и слично. Да, но да се користат и од нашето поднебие, да кажеме, така. Па јасно. Да. Имаме домати, пиперки. Да, ние имаме супер зеленчук и супер овошје кои самите ги го произведуваме и реално не е премногу вештачки. Сето тоа да биде придружено со спортување. Колку неделно е доволно изразено во минутажа вежбање? Сите различно кажуваат, ваши колеги различно кажуваат колку е потребно за здрав организам. Не зборуваме за здрав организам 3 до 4 пати неделно по 30 до 40 минути тренинг е сосема доволно за да бидеме здрави. Но доколку сакаме да направиме промена во нашето тело, особено мускулна маса, тоа што може да биде и 6 до 7 пати неделно по час, час и половина. Што мислите за самото пешачење, брзо пешачење, дали е корисно? Тоа е тренд во денешно време. За тоа ви прашав. Па да, едно 10.000 чекори ги вика кои треба да ги направиме во текот на денот е сосема доволно за нашето тело да добие движење и да биде здраво. Но сепак ќе кажам, доколку сакаме да, например, да изгубиме масни наслаги, многу е побитно да окренеме пулсот на одредена фреквенција и тој пулс да одржиме одредено време во таа фреквенција, значи да правиме кардиотренинг, покрај кардиотренингот, тежинскиот тренинг за тонирање и за зголемување на мускулната маса.